домашна атмосфера, со моите родители и со семејството. Овој пат ќе ја дочекам во кругот на семејството, со сопругот и со децата, најблиското семејство. Во домашна атмосфера, со најблиските, значи со пријателите, и се радам дека и другите денови кои што ќе бидат исполнети со празнично расположение, исто така со најблиски пријатели, роднини кои дочекаме, значи доаѓа еден убав период во кој народски кажано треба се наполнат батериите за да се продолжи успешна работа и понатаму. За човек каков што сум јас, впрочем и мојот сопруг, каде што работата исто време не задоволство, повторно и новата година со пријателите кои што ни се испреплетени и работните денови заедно во домашна атмосфера, се надевам ќе биде пријатно. Па јас ќе бидам со моето семејство, во кругот со мојата фамилија, во мојот дом и мислам дека тоа е единствен, можеби не најдобро, но единствен начин на тоа што има мала керка и што мораме да бидеме сите заедно. Во кругот на семејството, веројатно за време околу 12 сатот сигурно ќе бидат на плоштад, така да дома, со еден збор дома. Добро, доколку ми дозволат фамилијарните обврски, најверојатно на градскиот плоштад, ако не во домашна атмосфера. Па неколку години наназад, новата година пречекувам во семејна атмосфера и на плоштад. Некако се покажа дека е убаво, има убави содржини на плоштадот и така е повесело, масовно и по нешто поново, поинтересно. Ќе биде заедно со моето семејство во домашна атмосфера. Вообичаено да чекам нова година во Битола и ќе бидам на шеталиштето и во Битола ќе дочекам нова година. Се надевам дека ќе го дочекам со еден круг на театарски пријатели во просторите на клуб Бифетот во театарот, значи повторно не заминуваме никаде подалеку од театарот. Со една мала скромна група која ја решивме и новата година тука да ја поминеме, значи пак со колеги од театарот. Новата година ќе ја поминам дома во најтесниот круг на фамилијата, поточно со мојата сопруга, поред малите екрани кои што викавме од времето. Веројатно ќе земам некои пиратски DVD ќе ги купам од улица од филмовите што ги пропуштив од оваа година и ќе се нагледам филмови тие два дена. Син ми и керка ми, они ќе слават некаде кои со своите, не знам како, дечковци, девојки, како што. Ја ќе гледам за тие 2-3 дена да го исклучам мобилниот телефон, да седам малку дома со сопругата, да слушаме малку убава музика, малку така да лежиме без веза.